Според податоците на Државниот завод за статистика, растот на економијата доаѓа од уметноста, трговијата, индустријата, спортските обложувалници и казината. Лошата статистика во градежништвото и понатаму продолжува. По 40% пат во првиот квартал, овој сектор сега бележи намалување за 2,6%. За владата, 3% раст на БДП во третото тримесечје од годинава се позитивен сигнал за македонската економија. Ангјушев очекува дека годинава ќе се постигне раст од 2,8%, како што беше проектирано со ребалансот на буџетот, зашто проектите во градежништвото почнале да се реализираат подоцна. Овој бруто домашен производ е генериран од реалната економија, не е генериран од виртуелни проекти, од проекти кои што државата ги правела со задолжување. Светска банка исто така гледа позитивен тренд во македонската економија, за разлика од лани кога таа беше во целосна стагнација. Нивната прогноза за годинава е помалку оптимистичка од владината, со раст од 2,5%. Инвестициите се враќаат во земјата и тоа се добри вести, потребна има секако поддршка. Тоа е така затоа што за Македонија е клучно да го забрза растот со цел да го покрие јазот кој што се јавува во споредба со Европа. И за стопанството економијата оди по нагорна линија, но треба да се почекаат и последните месеци за да се види како таа ќе биде заокружена за целата 2018 година. Предходно следеше и податокот дека имаме и раст на индустријското производство за над 5%. Тоа секако дека е индикатор дека состојбите одат по некоја нагорна линија. Во третиот квартал бруто инвестициите се намалени за 8,5%, а земјоделството бележи пат од 4,8%. Извозот е зголемен за 16,4%, а увозот за 12,6%. Финалната потрошувачка на домакинствата има раст за 15%, а незиното учество во структурата на БДП изнесува 62,5%.